Gospodine Sokolov, јас мислам дека сте кандидат за градоначалник на Делчево, а не кандидат за калуѓер во некој австралиски манастир. И криејки се зад вашата потиштеност и лажна скромност за фер и демократски избори, да терате дечишта да излегуваат по телевизија, што не знаат што не е ни п од политика. Јас ве повикувам вас, господине Соколов, да соберете храброст и да излезете со мене на ТВ дуел, на која било телевизија, за да видат граѓаните на Делчево што ќе избираат на 15 октомври. Фирмата за која зборувате е затворена и еве го документот од Централен регистар. Овој документ не би можел да го имам ако сум должен макар и еден денар. Ме обвинувате за набавка на некакви машини. Еве ја фактурата со која што се набавени машините. Јас во судот, во мојот живот, сум бил повикан само еднаш и тоа како сведок. Ниту сум бил обвинет, ниту сум обвинувал било кој. Криминалците, лопужите белосветски, крадците на пари од македонските граѓани и овде и ширум светот, вклучувајќи и Австралија, барајте ги во своите редови.